Уште еден извршител, четврти по ред на листата на заглавени од штипскиот адвокат, во бегство. Истрагата околу неговите нелегални активности го размота клопчето на поврзаност со неколку извршители од регионот, кои случајно, од наивност или со намера му го полнеле џебот на НН. Денес полицијата поднесе кривична пријава против извршителка од Штип со иницијали СБ на возраст од 66 години, која во неколку наврати присилно наплатени пари наместо на доверителите ги уплаќала на сметка на адвокатот во бегство. Вкупно по налог на извршителката во џебот на адвокатот завршиле 910.000 денари. За два дена ова е втора кривична пријава за извршители кои се со пријава за несовесно работење во службата. Вчера иста пријава полицијата напиша за извршителка од Скопје. Со ваквата противзаконита активност, пријавената му овозможила на адвокатот да се стекне со противправна имотна корист во износ од 42.164 денари. Досега името на адвокатот НН се поврзува со нелегални активности тешки околу 60.000 евра.